А ова со напорен малку. Абе знам како. Добар ден. Ајде добар ден. Добро те најдов, како си? Па добро ти, како си? Одлично да ти кажам. Сакаш па напред па назад? Вака си најдобра за кадарот си велам, а? Добра сум. Види се. Ама вака да ти кажам, јас малце се подисправив, оти да ми го подисправиш, оти ова гушката од баба ми Живка што ми е наследство и ме прави уште поголема како погача, како селско пупале сум. Не бе, па ти убаси. Да ти кажам, правото рачето, другата страна ми е скршена, сајте мен во меседиште не сакрева, вака, како што е така. Ето, вака ќе седам, ќе ми ти така треба вака. Ама знаеш дека се снима така? Се снима, нема да се чиш. Ајде ти реви. Клај си едно појашче, се правим да та звучам. Да, ајде. Еден, мораме заради бубица, ето. Чекай, вака да. Овде бубицата, чекай. Овие пувките ќе ти ги растурам. Се распадна. Чекай, да овионче да го наместам, оти денес уште... Уште 50 повици ќе добиеш. Да. Не знам кој ми се јави. Опа, стигнахме да гледаш во едно сме раздаја. Да, на авионче парно. Добро, авионче. Да. Како беше на авиону сломичу ти крила? Крила, да. Да не летиш, она би ту била. Ето така, чекай да се видиме, снимаме. Ајде, додиме, да нема жилба негде да возам. Не, да ти нешто кажам... Нешто да немаш виден од битола, па... О, господа чува. Јас ја имам битола изорано. Овде се посвети на се и на фамилија и на кариера. На се се посветив, да ти кажам, ми се чини, јас ќе бидам последниот битолчан. Чекаме, тука што ќе угасна струјата. И јас сум, ете, дел од нив. Не бегаме? Не, не бегам. Сигурен си? Ќе те дружам. Додај. Ама ако избегаш... Освен виза за Австралија, ако ми дадат. Ете, гледаш дека си јако? Не, нема ако. Не, битола ќе си останам. Си ја сакам битола, стар сум веќе за Австралија. Се напикавме овде во гужвите. Епа се тука работиш, гужва, да ти прам, да, во гужва тука работиш. Работам, да. Фала, еве ме пушта другарчето, фала другарчето. Многу сакам вака поштени шофери, солидарни. Да. Оти не сум навикната, да ти кажам, во Битола нема многу солидарни шофери. Кај шо одам, например, во Тетово ќе те видат жена дека возиш. Е ти дава предност? Не предност. 300 глупости да направиш. Црвен килим ќе те поставам. Црвен килим, ама 300 глупости во собраќајот да направиш, ти нема да ти замери никој. Да. Ај вака се да те најавам малку, најави, да ја знам дека да. Те знаат од Facebook најмногу, Јасна Николовска. Да. Од женски битолски групи. Да. Од статус и пишење, сакакви интересни, некои пикантни. Да. И така, значи те знаат генерално од по социјалните мрежи, мада сега си и менеджер во Flex Credit, така? Да. Е, така, ајде се малце за тебе да ми кажеш, да те запознаеме вака, па да почнеме со муабетот. Значи си колку време во Flex Credit? Во Flex Credit сум до 2020, значи од самото основање, 4 години, значи, да, 4 години, да, му влегов од почеток. Јас бев една од почнавме 10 души, 10 ентузијасти. И беше многу интересна приказната, почнавме на сред корона. Значи првата обука ни беше во Скопје. Имаше полициски час, на полициски час во 7 сатот јас на плетвар заглавив. И кога се враќав од обуката и се јавував на 192 да се најавам дека јас сум на плетвар, дека ќе се задоцнам, дека треба да си одам дома. Вртам 192, ми се јавуваат од Велес. Луѓе викам вака и вака, јас сум на плетвар, ќе задоцнам, треба да одам Битола. А ми вика ти звони во Битола, ти во Велес се јавуваш. И кога звонам во Битола, пак врти 192 ми вели. 047. Не, вртам пак 192. Да, абе викам полиција вака и вака, јас да се најавам. На плетвар сум ќе стигнам во Битола покасно, значи полициски час ме фаќа, бев Скопје. Вика ти во Кавадар ти се јавуваш. Шо ме најде сега? Ајде ништо, одам потаму, реков ќе повозам потаму. По мрежата веројатно. Аха. Одам потаму се јавувам, пак да се најавам. Прилеп. Добар ден, Прилеп вика. Ај реков, ајде молам вие, реков по комшиска линија пошто сте од Прилеп, реков. Поможете ми, најавете ме во Битола, реков стопати дзвонам. Сегде се јавив, само во Битола не се јавив. Оф, мори мајко, тие ми давате еден мобилен телефон. Дзвонам на тој мобилниот телефон. Никој не се јавува, нормално. Шо да прам, среќа Господ ми даде пријатели во полиција. Ајде, приватни пријатели, абе луѓе, вака и вака, поможете ми, реков шо да прам. И сега еден пријател, абе, тоа е проблем, знаеш како? Мојата генерација, мислам, мојата, јас сум пак релативно млада, меѓутоа јас кога излегував, кога се дружев, и сите тие тогаш беа лавој од лавојте во полицијата, и сега сите се пензионираја. И сега тој... Бенефициран, да. Да. И сега тој пријател што ми беше сега под пензија лани замина, вика, ке ти средам јас уживај, ке те најавам, ти терај си, вика, терај си работата. Да. И барем лесно помина, немаше вега или?
поминав прво прилеп, колешката требаше да носам во прилеп, јас во колата имав и принтери, компјутери, опрема за две филијали, да. Колешката ни цело прилеп ја поминав, безбедно се, немам никаков проблем. Стигнувам бито на Оризари, првата патрола, штрак, стоп. Кај одиш ти, која си ти, шо се, бе вака и вака, реков се најавка и вашиот колега, во кажав си ме презиме. Јас се јавов од плетвар, дека ќе задоцнам, дека имав проблеми, дека каснам и така натаму. Така се случва, да. Да, па лесно поминав. Ајде, после, како врти, врти, овде кај Руска црква, ќе си одам дома, на таа раскрсницата, викам, нема никој, градот празен. Ситирам право, зелено светло беше, арно, ама на овој му беше црвено, жидеше од десно. И тој се мислеше празен. Леле, за малку ќе се чукневме. Ама, среќа, јас не знам, од кај се појави човекот. Си стигнав безбедно дома, така почна приказата со флекс кредит. Почнав да работам сама, со едно биро, еден компјутер, еден дуќан. И како што ме дал Господ, јас си сум многу комуникативна, јас сум многу отворена личност и така многу клиенти стекнав, многу ја разработив филијалата и... И сега терате турбо? Тераме турбо, добив унапредување, па на моје место дојде друга колешка, па после дојде друг колега, па потоа дојде време да се отвара втора филијала, па трета филијала, сега моментално во Битола имаме три филијали. И, браво се. Имаме една во Демирхисар, имаме во Кривогаштани, имаме во Прилеп. Значи ти си регионален по муабето, така? Не, јас сум сега трговски, бев регионален. А, беше регионален? Да. Јас бев регионален од Струга. Кој се кладе на свирка? Се кладе, ете, видаш, а мови сакат скопјани да бидат, не разбираш, ова, има такви побуди скопјани да станат, знаеш? Виталче не стана скопјани? Да, па ова не шоличи. Во односно со обрејќе има така. Да, свирење ова, па е нервоза хистерија. Почекај го човекот, ќе се паркира, ќе спомени. Сакаш да кај дека скопјани се хистерични? Не, да си хистерични. Ама не, види, ова е Демир Хисар, шо влегва во обратна насока. Гледаш? Значи греши, не е до Битолчани. Да, ни. Не ми хистаре се човекот. А може да е и од Бучин, например, од некаде, да. Тој греот, ама се добро, пак треба разбирање некој да си има. Така е. Ови сакат скопјани да бидат. И ти викам, јас бев регионален од Струга, Охрид, Ресен, Битола, Прилеп и така, напредна, сега сум трговски на северозападна и југозападна Македонија. О, мислиш дека малци на Балкану ќе станеш? Ќе станам, па бев да ти кажам, имав јас проект во Босна. И во Босна работев. Добро, за шо? Како бизнис тренер за развивање на бизнисот во Босна, во Република Српска. Па сеќа сега таму се проширивме во федерацијата. Сега откај што ме зеде филијалата Битола 3 во Атпазар, денеска слави 2 години. Да се множат. Да се множат. Среќен ден роден денот. Да, среќен ден роден денот. На колегите, на колешките им посакувам уште поголеми успеси, затоа што многу постигнаја. Да. И сакам уште повеќе да напредуваат и така. Добро, ова е мојата улица иначе. Овде живееш? Овде погоре сега погоре. Овде пораснав или тука живееш? Бе, тука си пораснав, јас сум градско чупе. Градско чупе. Да. Чекај, де кучето гле колку е паметно на пешачки. Многу е паметно, многу се паметно, многу се паметно. Кажи ми како ти се бенди славожњето во југото. Абе преуго, јас многу комотно се чувствувам, оти мене првата кола ми беше југо, јас. Јас југо си возев, југо трула вишња. Трула вишња. Да. Имаш една песна од забрањено пушење, се викаше Југо 45. Таа ми беше химната, ако си го возев Југо. На касета, сигурно. Немаше касета, ама си ја слушав дома на лаптопот. И си ја памтеше в кола. Си ја памтев, да. Иде ме кеја, јас Југо 45, знаеш, многу јака кола. Да. Ама многу така сум емотивно, сензитивна ми е темата за Југото. Не знаеш зашто те прашвам? А ти ми пишеше таму коментари сите ги повози, мене не ме повози. Вистина да ти кажам право, вистина, толку се почувствував запоставено. Не правам ги незгодно. Дојде редо, да. Се во своје време. Презадоволна сум да ти кажам право, Југото преудобно, прекомотно. Да, не брчи многу. Не, супер си е. И за Југото имам исто приказна. Да. Југото, сите сијалички им светеа во тој Југото, само тоа за бензин не светеш. И кај мене не свети, не кажува. Кај шо ќе стигнеш, ми да станваш за бензин. Ајде, јави се кај едниот брат, кај другиот брат, кој е слободен, со шишиња, со бензини, да се влечкат по мене, да идат, да ме турват. Абе, циркус се случува. А како шофер вака се ставаја со колите? А како шофер сум, да. Ризична сум, реално ризична сум. Оти ризична? Оти, не знам. Брзо возиш? Не возам брзо, да ти кажам право. Порано возев многу брзо.
кој бев понеискусна, возев многу брзо, така јас адреналин сакам. Така, тоа така да брзо да стигнам, да. И ми се чинеше многу ќе бидам поспособна ако стигнам побрзо, ако брзо возам. Да. Сега сум добра. По сериозен инцидент немам направено. 20 години сум шофер. Освен еднаш, значи јас пола Европа имам извозено, направив сообраќајка во село Бршани при Вогаштанско. И? Дали ти се верува? В село најдобро. Село направив сообраќајка, да. Успеа в село. Не знам. Во толку кај што нема таму. В село во Бршани направив сообраќајка. Ама тоа беше една приказна, имаше знак стоп за право, крива бев. Ама стоп сега знакот како што сме тука и да продолжиш раскрсницата за некои 15 метри. Јас застарав на стоп знакот и се си тргнувам. Јас по полека, нешто бев малци занесена, но жешко беше, многу бев уморна од работа. Да. От таму кој ми дојде една со пунто, засилена, кој се стегнавме, кочи, тај многу брзо возеше. И јас дури да закочам малце занесена, не подзакочив и се судривме. Немаше барем жртви. Не, немаше жртви. Кој излезе да вика, да се дери, да псуе, да кара по мене. Кој се собра цело село, кој ме фати една паника, срам ме фати. Мора и страв да те фати. И страв да те фати, да, вујковци, тичковци. Се собра цело село, што да правам сега, се јавам кај колешката во Кривогаштан и викам, жено, дај пушти ми го мажот, ти некој викам, овде сама сум, овие ќе ме нападнат. Сега вика, ќе му се јавам на мажот ми да видам кај. На нива е сега ќе дојди. Леле, ништо, полиција реков да викните, сакам со полиција, рекам со вас да разговарам, се затвори во колата, седам се в кола, не мрдам. Да. Овие вика, надвор урлат, јас седам во колата и полиција чекам. Оф, леле, мој мајко. Сама си вида полиција. Шо направи човек, арно си се снашли. Да. И се јавам на колешката, нека не иди мажот, ти полиција викнав. Добро. И иди полицијата, вика, што направив тебе вака и вака, сега викам, се случи. А викам, ми е страв, види ги, ави цело село ми се собраја. И вика, абе, ако вика, ме увидна, вика, полиција, треба платите казни, двете, така, така, европски записник направите се. Јас викам, еве го европски, ќе направиме, не е проблем. Та не кеш изгледа, не и беше регистрирана колата. Абе, викам, чупе, ќе ни под мојот осигурање плаќа, како јас кривец, дај да подпишиме, држ не дај, со посредство на полицијата, седеја тука за право, многу му сум благодарна на луѓето, седеја и... И ја завршивте работата. И ја завршивме работата. Чекај, јас вака малце некултурно... Ајте така, не бе пати во тие, чекај се да... Ма чекај, ти јајте... Во бубицата малце. А да, ти видиш минката од Ајтен. Ајте ме наш минка, да. Јајко сме кај... Многу ја поздравувам Ајтен. Да. И Исмаил, тие се едни прекрасни луѓе. Јас многу ценам луѓе кои што работат и вложуваат во овој град и се така многу чесни. И си го сакат поштени, градот. Си го сакат градот, да. И тие даваат еден посебен светски шмек на градот, многу сум задоволна. Сега виш ја што ќе ти дам, пошо рече одма еве, пошо ги спомна Ајтен, од парфемерија Нуер ти давам ваучер да се земеш парфемче. Фала многу. Оригинални парфеми имат, наливни, со 2% масла. Знам бе, знам бе, на отварање си купив преубај парфеми, да. Многу бе парфеми има, избор има огромен, така да посетете ги. Дури не се испериш валиштата. Цела куќа ми мириса, да знаеш. Мајка ми рече, мулам, не прска, еднаш прсна, не навала мириса дома. Да. Многу се срцки, Ајтен Исмаил, богот на вегите, аз го викам бог на вегите. Многу ги поздравувам, ептен ми се срцки, многу си ги сакам. Лично, вака, како персонално. Поздрав, и поздрав, мене, да. Ете, така, сега вака ќе продолжиме понатаму. Ти давам ваучерче од Гони Мобајл, да си земиш галантерија за мобилниот, сакаш требаше, маска, стакло, да, секрша ти е полна, че има се да. И што кај Гони се наоѓа. Фала многу. Знаеш каде? На крши службени облесон ден кај Дома на културата. Аха, е, да, кај го цедел че. Е, там. Рули кај што беше во моја време, точно. Рули, ехе. Сега одеме со Минтин, 600 денари ваучер имаш осигурување. Фала, осигурање, да. Ако одиш некаде да си патуваш, може здравствено, можеш. Ке патувам се, ако некој пасош немаме. Одиме, ке те прашам и за пасажите, одиме со Йоцо Солушен. О, Јоцко. Е, Јоцко си го поштовам, брат ми, Јоцко, поздрав до Јоцко. Ајде, поздрав, Јоцко. Јоцко, поздрав, да. Јоцко, уште пред да ја отвори фирмата, се видовме на кафе и вели, јасничи, јас сум во фрка, сакам фирма. Јоцко, целосна поддршка од мене, можеш да се отвориш, ако ти треба некаква помош од мене, да ме побараш. И никогаш не ме побара за помош. Супер е сега, баш ама Йоцо. Баш ми е кеф дека му тргна работата, браво за брат ми Йоцо, го поздравувам. Многу работи, вистина многу работи. Да, Йоцо, да. Вајле, до вечера, го гледам, го гледам, да.
А ја те се пкола, пошо рече, имаш да си ја измиеш без пари во автоперал, ако ти давам ваучерче. Фала многу, фала многу. Ето така, нас проти медицина на трудот се наоѓа и пошо вака си се дотерваш, нормално да, биточанка мора да, си се дотера, да, ама па прилепчани ке те дотерат од Аполо бутикот. Поштовање за прилепа, ако јас за прилепчани ги поштовам, си имам соработка со прилепчани. Многу поклони ми даде бе човек. Чекај, уште има, тек смо почели. Шо збореш бе? Да, значи да ги поздравим и Хелче, ако пиеш енергетски од мамо и да си отвориш да си пиеш. Пијам, пијам да ти кажам. Ова ти е самар, ако ти фали летот, ова ти е лубенца. Ами за двете се самар, значи. Двете се самар. Ај ова лубенца сега така, да. Ова за попосле ки ти го остам. Да, да. Си пијам да ти кажам Хелче, оти некојаш терапија си пијам ја сапчиња терапија и ќе ме откости толку терапијата што не можам ни да возам, ни да функционирам. И си купувам Хелче, си пијам, да. Хелче мава енергијата, супер. И сега овде имаш автокозметика од кај Буцо Кинг. Е, поздрави до Буцо Кинг, фала многу. И пошо рече дека славите роден ден од Флекс кредит, а за роден ден се дават поклони, сега ти дам поклон од Флекс кредит. Леле, фала многу. Ако случајно нема шолја, чакма, честилце, нешто да си земиш вака. Фала многу. Фала од моите од Флекс кредит. Е, сега кога сме веќе кај Флекс кредит, сакам да си го поздравам мојот прекрасен колега Виктор. Така да ги клајме негде, да не ти сметат. Ки клајме назад. Ај, клај, ги назад ти си ги земам после. Мојот прекрасен колега Виктор, тој од Штип, не е битолчанец, ама има битолски нарав. Многу е мангуп и многу е добар дечко и сега на пример ме менува додека јас не сум тука присутна, додека сум вака во јавноста. Виктор е едно прекрасно дете кое што многу го почитувам и го ценам. Првично затоа што многу е добар, а второ затоа што многу разбира математика и Excel табели. Тоа што јас не го разбирам. Да. Се мора се надополнуваме. Да, да, и се надополнуваме многу перфектно, да, да. Не ти е жешко. Пука парното. Да, ако јас многу си сакам топло. Сакаш, да, добро, ти ја се сварит малца, мајд нека... Јас имам проблем со циркулацијата, не... Јоцо ми го попре, се пука парното в колу. Уште само вака да ги поздравам и Божиновски, видиш убав сад си на 80-от кај нив. Поздрав до Божиновски, многу убав садот. Лов му е, еден куп нови модели имат и се ми рекоја, да ти кажам, треба да поминам ја да се подновам таму. Си земиш некој сад, чевеш убав е. Многу убав, со здраве си го носиш. Да ги поздравам и ЈК Travel, Разбуди се порталот, Елена, Коруновска и... Тоа е тоа, ако заборев нешто, да. Не попав, мислам. ЈК Travel, јас ги поздравувам, си патувам со ЈК Travel, Горан ми е школски другар. Мене Бети ми е другарка. Да. И така, си патувам со нив и на рати, на одмор, ваму, таму. Не бе, супер. Поздрав до сите спонзори. Фала сите ви, ги да, сакаме. Шо ме сите што ја го поддржуваат битолскиот подмладок, битолската желба, фриленсери, сите ги почитувам и сите ги сакам. Оти стварно треба се вложува во нашите деца, во нашиот град, некој како тебе, што... Браво, обясниш. Стварно, вистина. Без разлика, сите што вложуваат нешто во градот, јас ги сакам, ги почитувам. Сите што ти се спонзори, ги сакам. И сите што спонзорираат Битолско. Треба и сите што сакат да направат нешто за Битоло, еден од таквите примери си ти. Да. Сега ќе кажам и зошто, бидејќи најголемата поворка која што се случи за Бадни, ќе организираш и ти. Да, ама да, тоа ми е љубов, многу голема љубов. Бадниковата поворка... Колку време организираш, всушност? А Бадниковата поворка јас ја организирам 5 години. Предходно... Ама Лани беше најголема, така? Мислам, ова година. Ова година, така, да, беше најголема. Најмасовна поворка беше. Е, сега малку... Малку беше... Имавме ние дрон, не снимаше дронот. Меѓутоа, тој со дронот му беше страф. Чичкото... Да не удре некој, да. Чичко Джоле, поздрав до Чичко Джоле. Ми се скара дека реков Чичко Джоле. Но тој е многу млад и аз така се зафркавам. Рома деца така, имаше таму за Чичко. Таму беше Данифе Чичко, тој има деца поголеми од тие деца што беа таму. Да. Поздрав до Чичко Джоле со дронот. И него му беше страф да го спушти пониско, за да не пади, да не повреди некое дете. Да. И снимаше од многу високо. И не долови толку дека стварно беше најмасовна поворка, имаше преку 3000 деца. Значи Джоле понов дрон да си земи со сензори. Убав мој дрон, значи Чичко Джоле многу ни се најде. Многу ни се најде. 2020 имав исто прекрасна поворка. Таа ми беше најдрага поворка затоа што тој ден беше минус 20 степени. 6 јануари беше минус 20 степени. Јас станувам са бајлето, се е организирано, договорено, и се станувам са бајлето и си викам, леле, јас најлежи си списи, кај ќе одиш, кој ќе ти дојди денес? Кој ќе пушти дете денес на улица? На минус 20, да. На минус 20.
Ама сега што се мора, се мора. Станав, се облеков, ајде, викам, ќе одам пред Јагода, се чекавме. Еле, кона грна деца, Мими, кона грна деца, кона грна луѓе. Тоа беше толку масовно. И на јубавата снимка ја направи Тичко Маријан Гаштаров од Ел Греко, исто како дронот балкунот. Ама тоа беше една река од народ што не се добројуваја, луѓето, децата не се добројуваја. Јако. И тие деца да ги однесиш во црква е толку благородна работа. И онака јас чувствував дека буквално Господ со нас сета по улицата. Буквално тоа чувство го имав. Таква енергија? Секоја година, да, да. Е, секоја беше короната, малку бевме спречени, ни беше забрането, меѓутоа ние пак децата сакаја да одиме и да се направиме поворката. Да. И тогаш имавме поворка, значи буквално секоја година дечињата ми се прекрасни. Во овој момент ги поздравувам моите дечиња, мојата делегација. Тие доаѓаат. Поздрави од мене. Тие доаѓаат на секоја проба. Тие сами си изработуваат звезди, дома се собираат, си прават работилници, сами си ги прават звездите, доаѓаат по општини, по институции, кај што одиме секаде, тоа ми е делегацијата. Да. И си ги поздравувам. Сито делегацијата, од Максимилијан. Чулаковски. Кој би шој? Чулаковски. Ау, Чулако, со Чулак. Партиецот. Не го видов. Со партиецот? Со, па бевме во поинаку на листата заедно, да. Да. Е, па добро, вака само уште пред да продолжиме со сопартиецот и муабетот за поинаку, да си ги поздравам, ги заборев, оптика, диоптрика и им, кои се наоѓаат кај дрвено томовче, значи, тука, знаеш кај е, така? На булеварот, подолу од сатот. Да. Поздрав до диоптрика и тие, да. Да, Марија, види шубеночари ми даде. Гле колку се бори. Со полароидце тие? Абе, преубе, со шо не се на ни? Со ми да одам и да се подновам таму. Да се земи, знаеш колку избор има? Случајно значи, да не, онакво диоптер да не... Има и диоптер, одредва и диоптер, да, значи добро, има да и за одам... сонце, има за се и се што... Ќе одам от јас, не може да ми одреда дали су минус или плюс, со десно толку ништо не гледам. Е, па ќе си одиш таму, си има машина чупедо, ќе ти одреди диоптер? Е, така, а јас кога полага возачка, многу ми беше страф да не ми клад наочари. И шо напред, знам дека не гледам со десно толку, и сега дури да чекав таму да влезам за да ова да ми ги проверат очите, јас сите цела табла на памет ја научив. За да си а ништо кажа. Не гледав, да, и си ја кажав и така сум сега шофер без наочари. Не кажувај вакви работи пред камера. Абе ако има врска, то си чо има врска, поштено се сум шофер без наочари јас на возачката. Овој со југото назад нешто ми се трка. Еј, со уште едно јуве. Сакаш да се смениме аз да возам? Сакаш ти да возиш? Да види на кој му се лепи? Прам вака, јас вака. Ќе му направам, ќе му се уплаши. Не, последниот пат, мислам, немам ништо против женски да шофери, ама последниот пат во емисија вака кога дадов на чупе, југото ми изгоре ламелата. Поздрав, Ирина. Јас имам изгорено. Која Ирина беше со ламелата? Ирина Кузевска. Леле, тоа е моје чупе, Иринчето. Абе, ти јас ти викам, мене нешто ладничко ми е ти джамот ми го стои. О, мене ме свари Иринчето парното. И таа е моје чупе, многу си ја поздравувам Иринчето. И тоа што изгоре ламелата, со што имаш тука толку спонзори, ќе направи никој. Така, ќе направи ламела и оцо, ќе ја смени ми... се. Море и оцо, значи за секој бивало бе. Да бе, и оцо е многу. Јас да ти кажам, првично почна тој со бизнисот, јас не разбирав што работи, мислев само камиони поправа некои цистерни. Не бреше не дешаваш, тоа цела лабораторија горе, браво, немаш да кажам поѓе. Шо се не правиш фајцова, 3D printing? Одам еден ден кафе, ќе му пијам чисто да видам така, да шо работи. Прошета, да ме прошета, да. Е, така. Ај се вака, кажи ми шо, беше во поинаку ти на листата? Бев во поинаку. Сакаш да влезеш во политика, значи? А мојата мисија беше малце поинаква. Јас, искрено ти кажам, сум опозициска личност. Јас сум секогаш на страната на послабиот. И навистина сакам некој моќта да искористи за продуктивни работи, за навистина градот да ни личи на нешто и секогаш. И јас, значи, без влакна на јазикот, критикувам, пишам и се знаеш како луѓето ме етикетират. Кога беа едните, аз пишев против нив, да. И ме етикетира дека сум соросоид, не знам што сум. Комуњар, ваков, таков. Не, кај нас така етикети се некој цакал вешо. После, кога се смена работите, кога видов дека ништо не оди напред, почнав по другите. Е, после, ти си сончоглед, се вртиш вака, така ми велеа.
море, луѓе во не разбират која ми мине поентата. Ти си го сакаш градот на крајот. Си го сакам градот на крајот од денот, да. Ама јас мислам дека сите таму што се си го сакат градот, ќе овде живеат. Да, да, ама си го... Не, не, да ти кажам искрено, ми луѓето забораваат. Јас гледам кога ќе излезат некако после плетварот, некако ми се чини... Не забораваат Битола, не може. Јас ми секаде шетам по градовите, во сите градови сум поминала. Ваква катастрофа никаде не се видело. Прво, ние сме од сите страни сердисани. Прво, немаме пат. До Грција немаме пат. До Демирхисар, до Охрид, до Прилеп, до никаде немаме пат. Арно, ти што беше жив да ни направи патиште. Ама елементарни работи. Тоа е едно. Второ, ете го, педагошки факултет. Најакиот универзитет го имавме во Македонија. На сметка на Штипскиот ни го пропастија факултетот. Студенти колко имаме, ние 300 студенти нямаме на сите факултети. Ми е жал, ти беше најсилниот факултет, ова беше студентски град. Имаше студентски забави, имаше... Шо немаше? Така, живееше градот, под кирија се даваат станови, цимерки се бараја, машки, женски, дршне, дај, па некој ќе се мажи тука, па некој ќе се жени, така натаму. Убо беше, живееше, ме разбираш? Да. А ти кај студираше? Јас на педагошки факултет тука. А тука затоа си го фалиш, значи, да. Педагошки. Да. Си го фалам, студирав тука. Јас да ти кажам искрено, како мала многу сакав да бидам новинар. И беше Снежана Лупевска идол. А да би уредничката на Телба. Не знам дали уредничка. Знам јас код дека сега го води. Да. Ама ми беше идол Снежана Лупевска и сите случаи што таа ги водеше. Јас ги следев, па која кидна пираја во конфликтот ви првата, јас... Обседната бев со Снежана Лупевска, дали ќе ја пуштаат, кај ја кидна пираја, кај ја зедоја, шо да праја. И ми беше идол, многу сакав новинарка да бидам. Меѓутоа, јас млада се мажив, само што завршив гимназија, и во тоа време не имав многу избор, освен да... се запишам на педагошки факултет, пошто јас веќе бев и трудна, и одев и трудна на факултет. И на предавање, одев и ни едно предавање немав пропуштено. Еднаш буквално предраѓање... Значи, гледаш, нема оправдување за тоа што... Нема оправдување, јас одев на испити со... И ко се роди керка ми со кенгур од вака и пријавував испити вака, на главчето незино пишев. Жи ми се така пријавував испити. И еден ден пред пораѓање, јас на предавање немав пропуштено и џоглев професорот ми вика дојди малце ти после предавањето колешке. И сикам што ме вика се професорот. Слушај ми вика колешке, ја ти кажам. Ти разговарам со сите колеги професори. Јас имам вика јас предавам социологија, не предавам гинекологија. Јас да те пораѓам овде не знам. Не сакам пока те видам на предавање да идиш. Не можам да те гледам, вели. Се мачиш, тука ќе ни родиш. Парно ти рекол истина. Ама и ајде да ќе ти пишеме плюсо и сите не иди на факултет. Ама јас пак одев, јас не очо така, јас радознала да не пропуштам нешто. А така си повеќе радознала? Многу радознала, затоа сакав и новинар да бидам, затоа сегде ми имало. Па да ти кажам, може, никош не е касно, треба се пробаш. Гледа, слабо со новинари сме во градот. Слабо со новинари, а многу ги почитувам медиумите. Јас секој медиум многу почитувам. Јас ги почитувам. И секој е чест за тие што уште ве работат да. Таа професија, ама млади нема, например. Поздрав до 106-ка радио, нек ни прославија роденден. Да, и јас сум во Тимот. Те видов дека и ти си таму. И биле те поздравувам. 106-ка радио, браво, тоа стана бренд. Да. Јас од мала, јас сум растена во 105-ка радио, кај Стрико ми Лазе, покојниот Бог да го прости. И од мала многу ги почитувам медиумите. И сега годинава малци им се скарав на медиумите. Зашто? Па затоа што најмасовната бадникова поворка, годинава не дојде никој да ја дај на вестите, децата очекуваја. Мојата делегација дечиња вика, тетка Јасна, нас ке нема на вестите. Може требаше му платиш. Ама кој ми рече мене, ми рече некој да плати ми, јас ке платев, може. Па така. И стварно ми падна криво и на сите им се скарав, на сите, со сите, пишав таму на Фейсбук, срам да ви да се засрамите, никој не одвои време за Битола најмасовната поворка. Зошто? Затоа што поворката организирав годинава сама. Тоа е една страшна организација, која бара многу енергија, многу посветеност, да. Многу љубов ти да обезбедиш 2000 пакетчиња бадникови. Е, Бога ми то многу е. Така, Бога, не се едно. Баш каде ги собериш децата, да ги организираш. Јас знам за тебе, се не знам кога ќе сакаш да кажеш, ама знам една работа дека сакаш и Python да направиш нешто, да купиш. Е, тоа сакав да.
За градот, така? За градот, да, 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 сакам, ми е жилба. Са добро. Ние сме нашата компанија Flex Credit, општествено одговорна компанија која што секаде во секој град има понекаква донација. Са има детски паркови, има не знам игралишта и сега се размислував. Шо можам јас да придонесам за овој град? Да. Прво ми текна спортска сала, нема во училиштето Кирил Методи, кај шучи Сирми Михаил, твојот именјак. Нема спортска сала. Таму не знам ни простор дали има за спортска сала. И сега јас се распрашав по градоначалник, по Габриела, по поинаку, вака, така, ми викат, тоа е, вика, страшна процедура, вика, тоа треба шанса, се изведи, вика, прво треба некој дозволи, па треба, не знам, стандарти. Така заглави, прво патрологија. Да, тоа е прескапа процедура и предолга, преголема, не може, преобемна. Е, гледаш што се случва, ке не, сакаш да напрешташ да, што за градот и се кочи да. Системот. Зошто бев на листата на поинаку? Јас имав брат Гого, Бог да го прости, го знај пола град. Гого беше страшен спортист, многу беше љубител на екстремните спортови, тренираше алпинизам, спортско качување. И тој тренираше во, тие имаја клубот Вертикал, имаја, тоа не е сала, тоа е зид за вежби во техничкото училиште. Меѓутоа тоа не беше сала, тоа беше импровизација. И се што сакав беше јас да се направи сала за спортско качување. И сега направија тие, еве сега власта, јас секоја чест, направија таму кај император во паркот еден зид, поставија како за спортско качување, меѓутоа тоа е од рекреативен карактер за дечиња да се играат, да се занимаваат. Не за тренинзи, не за за професионалци, да, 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 да. И мене ми беше мисија да се изгради сала. Јас најдов и сала, ми кажа кај има услови, се распрашав, пошто јас од спорт само шах. Друго не разбирам. Само шах играш? Да. Не играм шах, ама само шах би можела да тренирам, да. Од спорт. Дека со седење. Да, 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 да. Но се распрашав луѓе што разбират, ми кажа таму има рече боксерска сала и таму има стандарди, висина се, може таму да се направи сала за спортско качување. Кај министри, кај не се обратив, кај градоначалници, нема кој да го спонзорира тој проект. Тоа ми беше мојата поента да влезам јас во општината, да го потурнам, а проектот постои. Овие дечките што тренираат, проектот постои. И некаде зафрлен во општината, аз бев во општината, го барав, никој не знае кај е проектот. Поминал на совет, и се требало само градоначалникот да го подпиши. Да. Се видов со градоначалникот, вели ќе подпишам. Го поздравувам и градоначалникот, многу е добар за таа работа, душичка е. Да. За ништо не вели, вика ќе го подпиша, вика ма кај е. А на совет поминат. И никој не знае кај е проектот. Ти го најдат, треба да се разбара. Јас да направам, не знам. И сега тука настана некој проблем, ама јас дури сум жива, ќе се борам на брат ми мисијата да ја завршам, што ми даде како аманет. Тоа е едно. И да. Сега... И за Пајтонот само. Сега, да, се, се вратам. Си размислувам, што може да се направи во овој град? Си викам... Во здравството, да купам, да купиме некоја... машина некоја дијагностичка. Нема да знам да ја уклучат. Ми кажуваше една, да, бившата шефица, вели, јасна, ние донирахме во болницата, вика, дијагностички апарат, кој што никој не знае да го работи. И се што да направи, си викам, овој град, некако да живе нешто што да се направи. И разговарав со газдата, му викам, јас газда мислам дека за бито да најсоодветно еден Python да донесиме, затоа што тоа е многу убав проект и самоодржлив. Со коњи или без коњи? Абе, види сега, има тука два коњички клубови. Не знам како се викат коњички. Да, има. Хиподромски, како се викат, да не тресам глупости. Не знам, јас не ми такнува само моментом. Да, едните се викат коњаница галоп, другите се викат коњаница... Некако, да, знам за кој збораш. Букефал, пример, да, се интересни со коњи. Да. Јас се видов со еден дечко тие, еден джоле-джоле фризер, бербере, таму работи. Тој од тие со мустатиска комити. Комити, да. И викам, ти дете ќе ми најдиш коњ и ќе ми најдиш дете што ќе го вози коњот, што ќе го вози пајтонот. Да.
Јас ќе го ќе обезбедам Python преку фирмата за овој град да има Python. Тоа е многу самоодржлив, некој што не е вработен, ќе си се грижи за коњот, ќе си наплаќа некоја символична карта од 30-50 денари. И ќе си зема плата, тој ќе си зема плата. Да, тој ќе си зема плата за него и ќе се грижи за коњот со тие пари, од тој може да биде по свадби, по матури, ангажиран и така натаму, така ќе има приливи. Јас нема, никој нема да му бара. Само да го вози Python да биде атрактивно за овој град. Нешто се дешава. Епа супер ти е таа идеја. И да, и планирам тоа да го направам. Јас знам дека ќе има коментари, хейтери и така натаму. Од мене имаш поддршка, значи што можеме да промовираме, ќе промовираме. Ама, од друга страна сум свесна дека јас пример не сум надлежна да е ова да го средам пример улиците. Точно. Не можам да ги средам. Училиштата не можам да ги опрам, здравството не можам да го опрам. Али еден подарок вака за градот. Еден подарок за градот? Да, мислам дека може и мене е компанија. Да, мислам дека ќе те поддржат сите, пошто сите кои што си ја сакаат битола, сакаат да гледат Python и низ градот, пошто реално тука не е градската култура, така? Па имаше сега еден обид, порталот Бабам Битола организираше. Поздрав Зоки. Поздрав до Зоки. Имаше организирано еден ден така со Python, толку имаше голема заинтересираност, толку да. Беше убаво. Па и во меѓувреме имаше и во везилка. Па и лани за серенада имаше. Да, имаше и во везилка враќање на Дембел Чарши, ја бев јас таму. Па толку беше убаво со шешири, со фустани, отидовме тоа цел карневал беше. Еден Python тука, па сите се сликавме со Python-от. Значи тоа е некој шмек на градот, нешто во луѓето да сакам луѓето да се среќни, да живеат, не сакам да гледам вака очајни луѓе. Не бе супер, гледа колку раздвижен градот. Значи не може раздвижен, да се движи, да, раздвижен. Да, раздвижен, ама некако луѓето ми се очајни, некако ми се. Сакаш па среќни да бидат? Да. И си викам нешто бар. Па, со Python, со нешто ќе се намами насмевка кај луѓето, да. Точно. Сега те враќам пак на работа? Ќе ме вратиш на работа сега, ти Чичко Виктор, колегата, добар за добар, ама. Ама да не ме запашкат. Точно. За крај да не сакаш нешто да кажеш, да ги поздравиш, да кажеш како си поминал, дали те бендиса. За крај сакам да ги поздравам моите другарки, јас се дружам сега со другарки средношколки. Многу ми е убаво нивното друштво. Убо е да си во тек со младината, така? Убо да си во тек со младината и со нив, од нив можеш да слушнеш многу паметни муабети и искрени муабети пред се. Значи имаме паметна младина? Имаме. Си ги поздравувам Симона, Евгенија, Антонија, Јана и Теа. Си ги поздравувам моите чупиња. Керка ми не ја поздравувам, оти ми рече кај ќе одиш таму да се снимаш да ме срамиш. Не ја поздравувам, ама ќе поздравам син ми Михаел, тој ми е шампион, вика мајка јас. Поздрави од мене, исто се вика. Исто се вика. За да види дека не се усрами. Дека не е срамота, дека не боли нешто. Точно. И така, поздрав до другарките, поздрав до колегите од Flex Credit, најака екипа. И тоа е тоа. И фала ти тебе, Мими, за вниманието, за пажњата. Фала Ива за поддршката и за времето што го издвои денес да ми бидеш гостинка и се надевам дека супер ти беше важнијата на избитала. Многу ми беше уба. Кажи што и до брат ми Джеймисон поздрав. Знај брат ми Джеймисон кој е. Ке ме види, да, да. И до куклето. Значи, гледајте Југо. Гледајте го Југото и гледајте го Мими. Ве поздравуваме. Чао, чао. Чао. A few moments later.